оваа година на првото издание на фестивалот на виното во Македонско село, ја започнуваме традицијата на славењето на безвременскиот вкус на македонските вина. За време на четирите фестивалски денови од 20 до 23 октомври, сите љубители на виното и храната ќе имаат можност да уживаат во најубавите македонски вина, вкусната храна и богатата музичка програма на која се наоѓаат звучни имења од македонската сцена. Денеска официјално го започнуваме фестивалот со групата Синтезис. Утре петок, 21 октомври, ќе биде настапот на познатата етно група Баклава, додека пак во сабота настапуваат Чалгија Саунд Систем и од 8:30 попладне е настапот на најголемата музичка звезда Каролина Гочева. Во недела на 23 октомври го завршуваме фестивалскиот ден со настапот на групата Караванија. Ги покануваме сите љубители на чаша убаво македонско вино да дојдат на настанот и да уживаат во прекрасната атмосфера која специјално ја подготвивме за овие 4 фестивалски денови во комплексот Македонско село.